50-ти педветерници кои треба да произведуваат струја која ќе ги задоволи потребите на околу 100.000 домакинства во земјава. Премиерот Христијан Мицковски ја најави првата странска инвестиција на новата влада во делот на енергетиката. Ветерниот парк кој ќе го гради Алказар Енерџи треба да произведува околу 1 тераватт струја или нешто на 20% од вкупното производство во земјава, капацитет кој е двојно поголем од она што сега го добиваме од ТЕТО Скопје. Инвестицијата вредна 500 милиони американски долари треба да почне со градба во втората половина на 2025, а да биде готова по 2 години. Целта, како што рече Мицковски, е Македонија да стане енергетски независна држава. Овој тип на инвестиција не само што ќе додаде вредност врз македонскиот бруто домашен производ, туку и значително ќе ја подобри перформансот на локалната економија и економијата на целата држава. Енергетската транзиција значи процес кој трае со децении, каде се вложува системски и треба да се има предвид состојбата во која се наоѓа една земја. Зелената транзиција е нешто што ќе продолжи во комбинација со модернизација на досегашното производство. На овој начин, системски и плански ќе дојдеме до целта да станеме енергетски независни од увозник, да станеме нето извозник на електрична енергија. Министерката за енергетика Сања Божиновска вели, енергетиката е во центарот на политиките на новата влада. Со повеќе од 50 ветерници ќе биде и најголемиот парк на ветерници во Западен Балкан, кој ќе обезбедува производство на чиста електрична енергија за повеќе од 100.000 домакинства и ќе придонесува за намалување на емисијата на стакленички гасови на државата. Овој капацитет секако ќе биде значаен за балансирање со другите видови на енергија од обновливи извори. Со оваа инвестиција се очекува и отворање на нови над 600 работни места. Ветерниот парк ќе се гради меѓу Карвинци, Штип и Радовиш, а земјиштето каде што ќе поминува оваа електрана ќе биде под закуп, со што бенефит ќе имаат и општините. Но колкава сума на пари ќе се плаќа за изнемување на земјиштето за сега останува непознато. Прашањето поврзано со набавка на земјиштето, без оглед дали се работи за купување или долгорочен закуп на земјиштето, не е до нас најчесто. Често пати се врши закуп на земјиштето, под закуп им се плаќа на оние локални заедници кои што, низ кои што поминува оваа електрана за целиот животен век на електраната, што најчесто е 20 до 30 години. Алказар Енерџи одржли фонд со седиште во Луксембург, кој се фокусира на проекти за обновливи извори на енергија на пазарите во развој, а има и советодавен тим со седиште во Дубај.